Една од клучните задачи на Националната комисија за борба против трговија со луѓе и илегална миграција во целиот овој период, која што е влезена и како една од приоритетните задачи во Националната стратегија и во Акциониот план, е подготовка за формирање и имплементација на државен фонд за компензација на жртвите од трговија со луѓе. Трговијата со луѓе претставува кршење на основните човекови права. Луѓето кои се тргувани се подложни на низа физички, ментални, економски и често сексуални злоупотреби. Експлоатацијата што ја поминале може да доведе до физичко страдање и здравствени проблеми, емоционална траума, како и губење на егзистенцијата. Затоа, компензацијата мора да стане една од клучните елементи во програмите за помош и заштита на жртвите на трговија со луѓе и друг вид на насилство. Компензацијата има клучна улога не само од аспект на паричен надомест на жртвата, туку и од аспект на личното чувство на жртвите дека правдата е задоволена, дека е прекинато извршување на кривичното дело како резултат на нивното учество во судската постапка и дека тие како жртви на тоа дело заслужуваат паричен надомест. Државата, иако не е директен извршител на кривичното дело, меѓутоа се става во позиција на компензатор или се става во позиција на субјект кој што треба на некој начин да ја компензира штетата која што жртвата ја претрпела како жртва на трговија со луѓе.